Според податоците кои ги објави Државната изборна комисија, на парламентарните избори во Општина Гостивар, правото на глас го искористиле 39% од избирачите. Во бројки гласале 31.221 граѓанин од вкупно 79.945 запишани во избирачкиот список. Неважечки биле 732 гласачки ливчиња. Најмногу гласови во Гостивар доби коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива 10.548 или 34,63%, пошто следува ДУИ со 6.917 гласови или 22,71%. Коалицијата на СДСМ и БЕСА освои 6.566 гласови, односно 21,56%, додека коалицијата на чело со ВМРО-ДПМН е 17% или 5177 гласа. ДПА добила доверба од 1,96% од гласачите, додека Левица од 1%. Гласањето на подрачјето на Општина Гостивар се спроведе на 121 избирачко место. Во соседната Општина Врапчиште излезноста на парламентарните избори изнесува 32%. Од вкупно 25.913 избирачи, правото на глас го искористиле 8.316. Неважечки биле 193 ливчиња. И во оваа општина најголемиот дел од граѓаните кои гласале биле за Алијанса и Алтернатива, 3.428, односно 41,7%. За ДУИ гласале 2.680 гласачи, што е 32,6%, за коалицијата Можеме 1.556, односно 18,93%, додека за ВМРО-ДПМН е 352 или 4,28%. ДПА добила 153 гласови, Левица 18, а Интегра 14. Во Општина Врапчиште изборниот процес се одвиваше на 39 избирачки места.